Поздрав почитувани гледачи на телевизија 3. Ги следите вестите. Во првиот блок од овие вести ќе проследите информации од нашава земја. Според неделниот извештај на Институтот за јавно здравје во периодот од 29 март до 4 април тестирани се вкупно 26142 материјали во лабораториите во кои се спроведува молекуларно тестирање и антигенско тестирање за присуство на SARS-CoV-2. Со зголемување од 5% спроведено со минатата недела. Регистрирани се 7933 нови позитивни случаи од 35 градови во државава со зголемување за 6,9% во однос на минатата недела, соопшти Министерството за здравство. Процентот на позитивност во споменатиот период се движи од 21 до 35,2% или во просек 29,3% со зголемување за 1,7% во однос на минатата недела. Добро здравје, среќа и елан за заеднички да ја унапредуваме состојбата на ромската заедница во Република Северна Македонија, напиша председателот на државата Стево Пендаровски, упатувајќи честитка по повод 8 април, Меѓународниот ден на ромите, до припадниците на ромската заедница во Република Северна Македонија. Пендаровски во честитката искажува почит кон нивниот придонес во збогатувањето на македонското мултиетничко и мултикултурно општество. Вие честитам 50 годишнината од првиот ромски конгрес во 1971 година во Лондон, кога активисти од Европа ги потврдиле ромското знаме, химна, јазик, култура и ромскиот идентитет на повеќе од 12 милиони роми во Европа. 50 години по првиот ромски конгрес имаме генерацијска должност да изградиме општество каде што ќе ги вреднуваме разликите, ќе ги почитуваме достоинството и ќе обезбедуваме рамноправно учество на сите граѓани подеднакво во донесувањето на одлуки за важни суштински прашања за нашата држава, стои во честитката од шефот на државата. Честитка по повод 8 април упати премиерот Зоран Заев, председателот на собранието Талат Џафери и други представници на институции. Комисијата за спречување и заштита од дискриминација го честита Меѓународниот ден на ромите. Во ситуација кога дури 85,6% од ромите не го посетиле својот матичен гинеколог, само 3% од граѓаните вклучени во активните мерки за вработување се роми, и додека припадниците на ромската етничка заедница се уште се најчесто жртви на расизам, дискриминација и сегрегација, соопшти Комисијата за спречување и заштита од дискриминација по повод Меѓународниот ден на ромите 8 април. На првиот ден од двонеделното затворање сите угостителски објекти низ државата, како и рестораните и кафетериите во хотелите, мотели, хостели, пансиони и други објекти за сместување со цел превенција и заштита на граѓаните од COVID-19, од владата вчера стигна најава за нови мерки за помош на овие економски оператори. Во моментов разгледуваме неколку модели кои ќе се базираат на покривање на дел од остварените приходи во последните месеци. Секако за споредба мораме да земеме месеци со кои би можеме да симулираме колку тие истите би направиле приходи доколку не се случи ова затворање. Во моментов приоритет е здравието и заштита на здравието на граѓаните. За сите настанати штети во економијата, како и досега државата ќе излезе во пресред, најави вице-премиерот задолжен за економски прашања, координација со економските ресори и инвестиции Фатмир Битиќи во објава на Facebook. Министерот за економија Крешник Бектеши во гостувањето на Сител изјави дека смета од и оваа сезона во земјава ќе има странски туристи, посочувајќи дека при почетокот на мај ќе се започне со промоција на нашата држава. Јас мислам дека ќе имаме странски гости сезонава. Што се однесува до нашите домашни капацитети, ние веќе при крајот на овој месец ќе го објавиме јавниот повик за поттикнување на домашен туризам, кој веќе 2 години го реализираме како Министерство за економија. Дополнително на тоа ја разгледуваме можноста да ги вклучиме и туристичките агенции да можат да издаваат одредени ваучери кои ги издава Министерството за економија, или пак да бидат посредници за нашите граѓани и за нашите туристички објекти. Беа тоа информациите од нашава земја. Продолжуваме со информации од нашиот регион. Според најновите информации на Министерството за здравство, во општините Дебар и Центар Жупа се евидентирани нови 11 лица заболени од COVID-19. Овој податок говори јасно дека секојдневно расте бројот на болните од опасниот вирус. Во COVID центарот во Дебар хоспитализирани се околу 20 лица. Вкупниот број на активни лица според здравствените институции во општините Дебар и Центар Жупа е 55.
Од почетокот на пандемијата до денес, бројот на позитивни на COVID во двете општини изнесува 880. Епидемиологот Ментор Мела апелира за целосно почитување на мерките за заштита од COVID-19. Во согласност со најновите мерки за заштита од COVID-19 во општините Дебар, Центар, Жупа и Маврово и Ростуше се почитуваат мерките кога е во прашање затворањето на угостителските објекти. Така на главната улица во Дебар објектите се под клуч. Продавниците за леб и бели печива вршат услуги тоа без да потрошувачите влезат во објектите, значи од на врата. А слична е состојбата и со сладкарниците. Секторот за внатрешни работи во Охрид информираше дека две лица од Дебар не го почитувале полицискиот час, при што се предземени против нив законски мерки. При тоа се упатува апел до населението да ги почитува сите најнови мерки како што се новиот полициски час и затварањето на усетелските и другите објекти. Невладините здруженија на ромите во Дебар упатија честитки по повод Меѓународниот ден на ромите 8 април. Лидерот на првото здружение на ромите во Дебар, Илми Куртиши, за телевизија 3 изјави дека општа е оценката дека дебарските роми имаат постигнато многу во однос на школувањето, бидејќи е во пораст на ромите кои се школуваат. Тој е голем успех, вели председателот на месечина Куртиши, и додава дека сега има повеќе роми кои се и на факултет. Според него најголем проблем и понатаму останува вработувањето на ромите во институциите. Властите треба да посветат повеќе внимание на вработувањето на младите роми кои имаат стекнато образование, вели Куртиши, и додава дека вработувањата во минатата година на ромите имало само во комуналното предпријатие пред се хигиеничари. Председателот на месечина Илми Куртиши е многу задоволен од соживотот во Дебар и вели дека ромите секогаш биле и се за заеднички живот со другите. По повод 8 април, денот на ромите, во комуналното предпријатие Стандард, управата одржа свеченост и упати честитки по повод денот на ромите. Во јавното комунално предпријатие Стандард е најголем број на вработени роми. Тие се мощни добри работници, рече директорот Бурим Каба. Вчера во општина Маврово и Ростуше е подпишан договор за изградба на 23 км велосипедска патека. Договорот го подпиша градоначалникот Медат Куртовски и директорот за проектирање, изградба и инженеринг Айрула Хасани. Висината на вредноста изнесува 7,6 милиони денари. Станува збор за договор и активност која во рамките на проектот за прекогранично возење велосипеди. Овој проект е веќе започнат пред извесно време, реализирана е првата фаза и е финансиран од Европската Унија преку ИПА 2 програмата за меѓународна гранична соработка помеѓу Македонија и Албанија. Проектот според градоначалникот Куртовски има за цел развој на туризмот на двете страни од границата. Двете општини во Македонија и Албанија имаат одличен амбиент за развој на велосипедизмот. Во сите 9 толетки во општините Дебар, Центар, Жупа и Маврово и Ростуше, наставата во дистанца се реализира без проблеми. Проблемите кои беа присутни на почетокот поради недостаток на компјутери и интернет се надминати, бидејќи со донации беа обезбедени таблети за учениците во социјален ризик. Исто така се направени максимални напори за зајакнување на интернетот во трите општини. Раководствата на училиштата велат дека од големо значење беа донациите кои пристигнаа од иселениците, бидејќи пристигнаа голем број на таблети. Почитувани гледачи на телевизија 3, ги проследивте вестите. Ви благодариме на вашето внимание. Пријатно!